гитарист, пејач, другар. Вчера вечер почина тетовецот Стево Стојановски, познат по својот прекар Чавки. Тетово изгуби вреден сограѓанин, познат меѓу тетовци како талентиран музичар и човек секогаш расположен за шега. Стево Стојановски Чавки беше дел од првата рок група во Тетово Црни лотоси, а нивната популарност била толку голема што дури ги нарекувале и тетовски Битлси. Членовите од рок составот секогаш го карактеризираа Стојановски како надарен музичар, со многу интересно и енергично однесување на сцена. Во неколку наврати, основачот на бендот Владимир Кочовски истакна дека голем дел од публиката доаѓала на нивните настапи за да посведочи на неверојатната позитивна енергија која Стојановски ја ширел. Неговите сограѓани и пријатели го потврдуваат истото и за неговиот карактер надвор од сцената. Секогаш насмеан и весел, расположен за песна и дружба. Беше неизоставен дел и од Вторниковци, групата тетовци, кои прераснаа во вистински бренд на Тетово и секој вторник ја формираа својата дружина, проследена со музика и убава песна. По кратко боледување, Стево Стојановски Чавки почина на 71 годишна возраст. Остави огромен придонес во развитокот на музиката и духот на градот под шара воопшто. Ќе остане запаметен како чесен човек со огромна харизма, музички талент и смисла за хумор. Не, нема поубаво од музика. Музика е дружење. Секогаш ќе бидеш главен у друштво. Секогаш. Секогаш ќе бидеш.